дали треба да се менува фасадата на градскиот трговски центар. Малце сум изненадена од прашањето за тоа што за ова нешто сме се декларирале многу одамна, дури пред 3 години, кажувајќи дека проектот Скопје 2014 е нешто што е депласирано и ние се оградуваме како Асоциација на архитекти на Македонија од таквиот проект, а јас таа ја презентирам и затоа кажувам. Всушност, овде не се работи само за измена на фасадата. Овде се работи за суштинска промена на објектот. Неговиот значај е таков да не смееме да дозволиме такво нешто, затоа реагираме. Ние по собствената професионална совест. Значи, потребата од менување на фасади на објекти има свои разумни решенија, доколку објектот претрапи внатрешни функционални измени, доколку се има намера да се добијат нови корисни површини, доколку има определени проблеми со атмосфери или со оглед на староста на фасадата на определен објект, сето тоа може да предизвика и промена на фасадата. Доколку се менува фасадата, дали е подобро таа да биде модерна или пак според вас е подобро да биде барок и неокласичен стил? Промена на фасадата треба да следи некаков режим на заштита со оглед дека овој објект е наше градителско наследство, односно повеќе сведок за архитектурата на втората половина на 20-тиот век, именувана како модерна. Значи, тој режим ќе одреди што е тоа што може да се менува на фасадата и воопшто да се интервенира на објект. Сметам дека ваква и ваквиот проект кој што ни е пласиран е брутален напад и атак на не само на изгледот, туку и на функцијата на објектот и на сите атрибути што ги носи тој со себе веќе 40 години. Припаѓам на она група архитекти која не чувствува аверзија, нити се плаши од возобновување на историски стилови. И јас го поддржав она што се случуваше и се случува во Скопје околу возвраќање на една епоха во архитектурата на Скопје, која поради разни околности, негрижа на луѓе, природни катастрофи е исчезната, скоро исчезната од урбаната матрица на Скопје. Што би се добило со нов изглед на ГТЦ? Ако се дозволи и се изгради ваква интервенција која што е во идејното решение што го видовме ние, ќе се направи злодело. Тоа е греф. Не знам колку ви звучи романтично или не соодветно по терминолошки по однос на нашиот вокабулар како инженери архитекти што го потребуваме, меѓутоа не би смеело овак, бар не низ ваков процес. Да се возобновува еден израз од историска епоха, но јас секогаш сум сметал дека тој израз треба да има свој атрибут, како што постои шпански, италијански, француски, холандски и така натаму, турски барок, така треба да постои и македонски барок. И ова беше убава можност да се покаже тој израз, кој де факто ние како историска хроника и дури како цртеж го имаме за Скопје. Има некои елементи кои од тој цртеж гледам дека се обновуваат, се повторуваат, но мене се уште ми фали изворност на оваа идеја. Значи, можна идеја која не смее да биде копија. Какви се правилата за промена на еден објект? Дали треба да се добие одобрение од авторот на проектот? И што толку тоа е почетно? Почитување на авторските права е уредено во оваа држава според Законот за авторски права. Таму е уредено како и што треба да се однесува. Меѓутоа, ова е архитектура, ова е проект изведен пред 40 години и она што е авторство е значајно, но е многу позначајно тоа што тој е дел од нашето живење.
i što ne, to je ono što je malci nemerljivo. Znači, ne se raboti za kvalitetot na avtorstvo to i samo to avtorstvo, tuku se raboti za nešto poveke. Во однос на авторското право и воопшто процесот како ќе протече понатака, можам да кажам дека ние имаме намера да се обратиме до одговорните субјекти за секој со поделно за што е одговорен. Значи, ако зборуваме за авторските права, до оние кои што треба да се грижат за спроведување на тоа право како што е донесено. Во принцип треба да. Значи, етичко прашање е пред се во овој случај. Инаку, правната регулатива вели нешто друго. Значи, треба да го имате на определен начин заштитено објектот преку определена агенција и во рамките, дури ако и не е тоа, во рамките на договорот кој сте го подпишале со инвеститорот, мора да постои определена клаузула за тоа. Дали треба да се отвори јавна дебата за посадата и да се прашат повеќе стручни лица и граѓани? А ние веќе отворивме јавна трибина на самиот протест. Тоа се состоеше. Да ги изнесеме аргументите од висококомпетентни лица, да се почувствува и енергијата на граѓаните кои што се корисници, но околу самиот објект најверојатно може уште многу, многу да се зборува, затоа што очигледно дека убедеността на неговите вредности не е на ниво кое што го очекуваме. Што знам колко е тоа ефикасно? Значи, според мене, сета оваа работа треба да се реши во рамките на конкурсот кој веројатно бил распишан, завршен, регуларно, нерегуларно, не ги знам деталите, тоа е многу важно. Тука треба да се повара мислење од председателот на оценувачката комисија. Тој е доста важен и тој мора да даде отчет за зошто тоа го одбрал, како го одбрал, по кои критериуми и така натаму. И тогаш, како и секоја комисија, може јавноста да се искаже по тоа што веќе е минат труд околу објектот.